Чиста животна средина подобра иднина за сите. Добро би било секој од нас, барем еднаш годишно, да засади по едно дрвце. Тоа ќе придонесе за почиста околина, поздрава средина, почист воздух и зелена природа која ќе значи здравје и живот за сите нас. Денес е 21 март, денот на пролетта, денот на екологијата, па поради тоа нашето училиште го одбележува со многу настани, како што се хуманитарен турнир во мал фудбал, организиран од наши ученици од 9 оделение во рамките на ученичките иницијативи, во кој учествуваат 16 екипи од сите основни училишта во Прилеп. Хуманитарен турнир во организација на Црвен крст во одбојка, во кој учествуваат 12 екипи со ученици од 14 и до 19 години. Засадување на садници цвекиња во училишниот двор од страна на учениците и наставниците од Средното општинско училиште Орде Чопела и представници од проектот Slow Food, кои исто така засадуваат и садници и подигнати леи во училиштето организирано од невладини организации и проектот Slow Food. Работна акција организирана од нашите ученици и наставници кои темелно го чистат училиштето целосно, училници, кабинети, училишниот двор во нашето училиште. Целта на оваа акција е подигнување на свеста, знаењето и ставот кон животната средина, а во исто време да се зголеми и капацитетот на учениците за соработка и учество во заеднички активности.